Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. СДСМ како одговорна и домаќинска партија продолжува да креира и имплементира мерки и политики кои носат придобивки за граѓаните. Откако СДСМ е на власт, се врши професионализирање на институциите, граѓаните добиваат поефикасни и поевтини услуги. Една од мерките што владата предводена од СДСМ ги вети и ја исполни е намалување на цените на услугите во катастарот. Денес граѓаните можат да поднесат барање за разни предмети за одделенија во друг град различен од местото на живеење. На пример, како што сега може да се извади имотен лист за цела територија на Република Северна Македонија од било кое место, така граѓаните можат да поднесат различни барања во врска со сопствените имоти во било кој град за некоја друга општина, како на пример барање за промените по основ на наследни решенија и слични други акти. Исто така вреди да се истакне дека бројот на затекнати нерешени предмети на почетокот на август 2017 година изнесуваше 5404 нерешени предмети. Денеска овој број изнесува 2043 нерешени предмети, што е евидентно и целосно драстично намалување на овој број. Споредено со бројот на нерешени предмети, намалувањето изнесува 62%. Во насока на доближување на Агенцијата за катастар на недвижности до граѓаните, агенцијата отвори две нови канцеларии во општините Чашка и Македонска Каменица. Покрај интернет опцијата, граѓаните од овие општини можат да добијат покрај имотен лист и сите останати услуги кои што ги нуди Агенцијата за катастар на недвижности. Исто така, целосно или делумно се реновирани канцелариите на подрачните одделенија во Куманово, Кратово, Тетово, Крива Паланка, Струга, Битола, Штип, Прилеп, Крушево, Кочани, Делчево и други. Реформите за професионализација на услугите и намалувањето на трошоците за граѓаните се на прав пат. Преку конкретни мерки се намалуваат трошоците на граѓаните и сѐ повеќе пари завршуваат во нивните семејни буџети. СДСМ останува посветен да ги исполнува дадените ветувања и да обезбеди подобар живот за сите граѓани. Ви благодарам.